Кривична пријава против поранешни претседатели вработени во Здружението на инвалиди во Штип. Секторот за внатрешни работи Штип поднесе кривична пријава против ЈВ, 83 годишно лице, ВДЖ, 80 годишно лице, и ТА, 68 годишно лице, сите од Штип, поради постоење основи на сомнение дека сториле продолжено кривично дело, злоупотреба на службената положба и овластување и продолжено кривично дело, измама при добивање кредит и друга погодност, како и против ЗС, 44 годишно лице од Штип, поради постоење основи на сомнение дека сторила продолжено кривично дело, измама при добивање кредит или друга погодност. Првите тројца пријавени во периодот од септември 2012 до октомври 2024 година. Во својство на претседатели на Здружението на инвалиди на трудот во Штип, дневниците кои четврто пријавената ЗС ги заработувала како секретар на Здружението, ги префрлиле на трансакциска сметка на нејзината мајка, за да не ѝ биде ускратено правото кое го имала на социјални, детски и образовен додаток. ЗС со лажно прикажување на факти го довела во заблуда и новиот претседател на Здружението дека има долг кон нејзината мајка и во име на Здружението склучила договор за отстапување на побарување со нејзината мајка, а откако починала мајка и со нејзината ќерка склучила ист договор. Исто така, прво пријавениот и второ пријавената вршеле плаќање за себе и на други лица за седници кои не биле одржувани, а исплаќале и еднократна финансиска помош на лица на кои не им следуваа таква помош. Трето пријавениот склучил договор за закуп на стамбен простор во периодот додека траел огласот за изнајмување на стамбен простор, односно без да бидат разгледани сите поднесени барања. Тој во неколку наврати од службената сметка на својата трансакциска сметка си исплаќал парични средства, а извршил и незаконска исплата на парични средства на правно лице за наводно извршена угостителска дејност. Со овие дела, првите тројца пријавени го оштетиле буџетот на Здружението во вкупниот износ од 297 730 денари, а четврто пријавената и овозможиле да се стекне со противправна имотна корист од 88 234 денари.